Додека собраниските служби се уште ги архивираат повеќе од 6000 амандмани со кои се закочи комисиската расправа по предлог измените на изборниот законник, се размени аргументи за и против една изборна единица и отворени листи. Предлагачите на измените велат дека тие ќе значат поголема демократија во собранието и поголем избор за граѓаните. И аргумент повеќе е да се повлече амандманската блокада, поддршката за предлозите од 65 пратеници. Секоја партија ќе има избор како да настапи, дали сама во коалиција и во која коалиција. И трето, граѓаните ќе имаат избор да се определат и да кажат како сакаат да гласаат и за кого да гласаат. Ова би било происход доколку се донесат овие закони, како што реално постои мнозинство во нашиот парламент. Професорот од правниот факултет Светомир Шкарик вели за легитимноста на законот ќе биде доволна поддршката што ја имаат предложените измени. Во која мера тој закон е денес необходен, ако се има во предвид состојбите во кои што се наоѓа парламентарната демократија во Македонија, тиранското владење на големите мамутски партии, нивната мок е обштеството да го држат стално под блокада, менувајќи се на власт едни со други. Во ВМРО ДПМН остануваат на ставот дека на само неколку месеци пред избори не може да се менува начинот на избор на пратеници. На два месеца пред одржувањето на избори, со еден голем број на забелешки од ОПСЕ и ОДИХР, кои што не се отстранети, да се менува изборниот законник, е повторно политички блеф на Зоран Заев, затоа што и тоа е едно од многуте ветувања кое што ги даде, а не успеа да ги испорача на македонските граѓани. До петок се очекува службите во собранието да завршат со архивирање и преведување на амандманите, пошто се очекува по празниците да продолжи комисиската расправа.